Со претставување на над 800 учесници од три различни континенти, фолклорни ансамбли и посетители, во саботата во Виница започна 29-тиот Меѓународен фестивал на народни песни „Ора и Стибанско здравоживо“. Како дел од програмата свој настап имаше и националниот фолклорен ансамбл „Танец“. Поради неповолните временски услови оваа година манифестацијата претрпе низа измени. Оваа година имаме навистина одберено, селектирано многу квалитетни ансамбли, дури од три континенти. Имаме ансамбли од европскиот континент, од Африка и од Азија и од сите региони на Република Македонија. А, како што кажав, фестивалот си го најде своето вистинско место и член на светските организации ИОФ и ЦИОФ и е во организација на ансамблот „Китка“ од Истивања, а е под покровителство на општина Виница со градоначалникот господинот Емил Дончев. А сакам да кажам, поради временската неприлика, еве, ќе почнеме овде во Виница, во спортска сала, додека се надеваме со Господ напред дека во среда ќе биде времето прекрасно и затворањето, финалето на фестивалот ќе го реализираме онака како што требаше денес да го направиме токму во Истибања. На отварањето на фестивалот со свое обраќање градоначалникот Емил Дончев им посака топло добре дојде на гостите и останатите посетители. Имам посебна чест оваа вечер да ве поздравам на отварањето на 29-тото издание на Меѓународниот фолклорен фестивал „Истиванско здравоживо“. Посебно сакам да ги поздравам нашите пријатели од Република Турција, од градот Орхангази, на чело со градоначалникот Нешат Чаглајан и пратеникот господинот Исмаил Ајдан. Изминатиот викенд во рамките на фестивалот се одржаа целовечерни национални концерти во Македонска Каменица и Облешево, а деновиве ќе бидат посетени и повеќе културно-историски споменици низ истокот. Среда, на последниот ден од фестивалот, е закажана гала вечер во организација на домаќините, која ќе се одржи во селото Истибања.